Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Што мислат македонците за новиот закон за медиуми? Ова е прашањето на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Се подготвува нов закон за медиуми. Секој предлага и кажува што чини, а што не е во овој закон. Ние ги прашавме нашите сограѓани што би предложиле тие, што да има овој закон, посебно работи кои се однесуваат на новинарите и медиумите. Значи, законот за медиумите, не ја знам целата содржина, единствениот дел на странските дописници случајно има паднато во мои раца. Значи, во ред е да има некаква рамка, меѓутоа да не навлизаме премногу, бидејќи медиумите се единствените кои што може да не дадат истинската слика. Ние там не се разбирам на тоа поле. Ти што знаеш, се кажува сам. Нов закон за медиуми? Така, да. Па не знам, поиќе македонска програма да има, заступен. Тоа. Секоја вест што е објавена, да стои некој одговорен за неа, а не да се објавува све што било без никакви точни податоци или нешто. Ширење дезинформација има превише кај нас. Па, понезависни медиуми, заради бидејќи медиумите се четвртата сила за демократијата која што е потребна, а кај нас се прилично политизирани. Ништо, само слобода на медиумите и ништо повеќе. Дали на слободното новинарство и информирање му треба ваков закон или не? Прашањето се уште е отворено. Најважно е демократските вредности на општеството никој да не ги повреди. Останува да видиме.